Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Тоа е неолибералистичка мантра дека ако вие им ги оставите парите на работодавците, тие ќе ги покачат платите. Не, тоа е ноторна невистина. Тие ќе си ги земат за екстра профит, за да возат джипови, за да купуваат хациенди, јахти и така натаму. Работничките пак ќе земаат исто толку плата. Значи, тоа е едната мантра. Другото е дека странските инвеститори ќе не спасат. Тоа се покажа дека е погубна стратегија. Значи, ние преку Ленка, кога бевме активисти за работнички права и кога отидовме да протестираме таму, видовме дека тоа е голем концентрационен логор. Кај што само да ги видите лицата на тие измачени луѓе кои што доаѓаат на работа, нема капка радост, нема животна среќа и задоволство во нивниот поглед. Се вие тоа кажем. Значи, тоа е као концентрационен логор. Од друга страна, точно е тоа што го кажа и Горан, мислам дека. Дека некогаш овие домашниве сменовоги, пониски ешалони, тие се тие кои ми ја пијат крвта на работници, без да знаат овие у Германија. И кога ќе дојде германскиот газда, се е убаво, исчистено, насмеано и така. А кога ќе се отиде, пак се работи прекувремено, пак не се плаќа, пак нормите се... Ме свагите. Ноќен експрес на канал 77.